Здраво, дечки! Како сте? Јас сум Стефан и добре дојдовте назад во квиз серијата каде што решавам различни квизови. Во денешната епизода од квизист ќе пробам да го решам квизот за Евровизија 2017. Па, ајде да почнеме. Одам тука старт квиз, има 18 прашања, која представуваше Италија на Евровизија 2017. Франческо Габани, мислам беше. Како се викаше арената на Евровизија 2017? Киев арена? Која представуваше Романија? Мислам дека овие беа со ово, со јодол песната. Кој беше слоганот? Celebrate Diversity. Кој му беше забрането да влезе во Украина? На Русија мислам со... Не знам како се викаше, да. Јулија мислам. Кој може да гласа во големото финале? Сите... Не. Сите држави кои чувствуваа во Евровизија 2017-та. Која е ова? Ова е Салвадор од Португалија. Која песна не е од 2017-та? If I were sorry, мислам дека од 2016-та беше на шведска. Која реченица за Евровизија 2017-та е точна? Русија и Белорусија учествува во првото полуфинале, не ми текнува. Не, Русија не учествува се, значи оваа не е точно. Словенија, Албанија и Романија беа единствените држави од Балканот кои учествува, и Македонија учествуваше. Естонија, Латвија и Литванија сите учествува. Чешка, Турција и Сан Марино биле представувани од женски пеач, од пеачки. Турција не учествува, значи Естонија, Латвија и Литванија сите учествуваа, мислам. Колку држави беа во големото финале и не учествуваа во полуфиналината? Big Five и плюс победникот од претходната година. Па 6. Која представуваше Белгија? А, Бланш со City Lights. Кои се овие? Овие се... водителите. Евровизија беше во Украина по кој пат? По втор пат? Предход тоа победи ја во 2004-та, па 2016-та. Која реченица за Евровизија 2017-та не е точна? Португалија учествуваше, победи Португалија. Максимум поени е 24, точно. Линдита представуваше Ерменија, не Линдита, мислам Албанија представуваше. Па ова не е точно. Која пееше Space? Овие беа Spirit in the Sky, не. Spirit of the Night? Не знам точно кога се викаше. Highway? Славко мислам беше. Кога жирито гласаше? Па вечерта пред секое шоу. Што е Оджин? Овие беа од Холандија. Кој е? Ова е Робин Бенсон. 17-18, што сум мутнал. Името на арената се викало Киев International Exhibition Center. Е, добро де. Не ми текно името, другите ми се сите точни. Па, тоа е тоа за ово видео. Кратко е како и секогаш, но надокнадувам со другите видеа. Па се надам дека ви се допадна ова видео. Не заборавайте да оставите лайк, коментирайте доле каков друг вид на квиз сакате да гледате. И се гледаме во наредното видео. Чао!